Утре на полноќ истекува рокот за пријавување на листите на кандидати за пратеници од страна на политичките партии и независните кандидати до Државната изборна комисија. До утре на полноќ ставене на увид и избирачкиот список. До сега само Социјалдемократскиот сојуз ги утврди комплетните кандидатски листи со кои ќе настапи на предвремените парламентарни избори. Демократската партија на албанците објави дека нивниот лидер Мендух Тачи ќе биде носител на кандидатската листа во 6-та изборна единица. Државната изборна комисија утре на полно ќе го заклучи и избирачкиот список кој се однесува на 7-та изборна единица, односно на диаспората. 4 дополнителни избирачки места ќе бидат отворени во Берн, Венеција, Детройт и Њујорк. Според Државната изборна комисија, во овие градови се надминува бројот од 1000 гласачи. Државната изборна комисија утре треба да ги представи и описите на 6-те изборни единици во земјава. Утре истекува и рокот за пријавување на македонските државјани со привремен престој во странство кои сакаат да го искористат своето гласачко право, да извршат увид во избирачкиот список во конзуларните представништва и да се пријават за гласање на 10 декември. Утре е крајниот рок и за интервенирање на граѓаните со спорни записи во избирачкиот список. Граѓаните кои ги нема во единствениот избирачки список заради тоа што немаат важечка лична карта или пасош, треба веднаш да аплицираат за документ за идентификација. 18 ноември е крајниот рок до кога Државната изборна комисија треба да ги објави во дневен печат листите со кандидати за пратеници. На 21 ноември почнува изборната кампања која завршува на полноќ на 9 декември.